Како што реков претходно, ние настојуваме и веќе не само на наша иницијатива, и на иницијатива на Извршен одбор на Сојузот на пензионери, претседателката Станка Тајкова, на два состаноци имаме разгледувано, имаме лице задолжено за овие домови, како да се обноват, тоа е Бенка Темелковска, инаку секретар на Сојузот, и се ангажира жената, но доколку не се вклучи вистински, реално, како што треба, Министерство за труд и социјала, да се ова завршена работа. Отпеано, не можеме да ги вратиме умрените, односно тоа што поминало не се враќа. Затоа ние во иднина, ова второ полугодие на календарско, ќе настојуваме да ги обновиме тие дискусии и таа дебата за сите пензионери да се анкетираат во, на прво ние од себе почнуваме, од кај нас, па другите, поголемите, Битола, Скопје, Центар и така натака, знаат, има некои социјални карти, спрема социјалните карти, тука ќе се вклучи и значи, одделението на Министерство за труд овде во подрачна единица во Велес, ќе се вклучи исто Центар за социјални работи, Општинскиот центар за социјална работа и, а најдобро пензионерите ги познаваме ние, бидејќи се наши членки, ние ќе распишеме оглас кој колку има, за да видиме една анкета, да извршиме тестирање кој би бил, кој не би бил и која отприлика сума е во можност да се плати. Ние ќе знаеме тука од до толку, да речеме, од минимум, некој може 15 или цела пензија да ја вложи, кај минимална, другото да го финансира дел Министерството за труд и социјала и дел, ако може, со ЗПН, Сојузот на здружение пензионери и со наша мала помош тука исто така.